Прекрасно утро, вторник. Како што можете да видите, нема многу луѓе кои што уживаат во вторнички ден, 10 сат сабајле. Оваа недопрена природа, миризлив воздух и символ на слободата. Човекот е дел од природата, но гледате во 10 сат сабајле, 5 септември, нема никој, не ужива во оваа природа, во оваа убавина. Зошто е тоа така? Ова денешно видео го снимам со цел да дефинирам еден многу важен поим според мене, а верувам и ќе се сложите понатака заедно. Неколку коли паркирани, некои дипломати во странски дипломатски претставништва и некои пензионери кои што си уживаат, си шетаат по планината, си дишат чист воздух. Знаат дека тоа ќе им го продолжи животот. Еве, некои дипломати тука и уште едно дипломатско возило кое што не е со дипломатски таблички и кое што ми помага да уживам во сонот. Односно, со намера сум да правам една серија вакви видеа кои што ќе ви помогне и вие заедно, односно да одиме на едно заедничко патување и да ја дефинираме слободата, да ја добиеме слобода, да се избориме за нашата слобода. Лична слобода на секој од нас. Значи, што е слободата за вас? Апсолутно не е ова што нема никој во работен ден наводно во 10 сат. Сите се или во школа, завршија годишните одмори, сите се веќе на работа. Но, како можеме? Што значи слободата? Еве, да дефинираме најпрво пред да почнеме да се бориме за таа слобода. Што значи за вас? За мене таа слобода значи да се разбудам сабајле без аларм. Да успеам да уживам во утрото, да го гледам изгрев сонцето, да не бидам напрегнат, да не бидам стресен, да морам да одам на работа во 8 или во 9 сат точно. За мене слободата е дали да одберам, дали ќе работам денеска или не, зависно од моето расположение. Односно, да го работам тоа што го сакам. Слобода за мене е да ми текне денес дека сакам да патувам, немам никаде планирано, немам никаде уплатено и сакам да патувам. Не сакам да планирам унапред. Тргнувам со возило, уживам. Каде што ќе ми се допадне, таму ќе застанам. Не е битно дали е на попуст, дали унапред 10 години или 10 месеци сум го планирал ова патување. Едноставно, тргнувам на пат во овој момент. Пасошот ми е во кола, куферот полуспремен, за 5-10 минути, пола сат можам да тргнам на локација на која што не сум планирал, сакам да уживам. Е, тоа е вистинска слобода. Избор да го направите она што го сакате на вистина во животот. Да патувате со луѓето што ги сакате. Колку сакате, долго, луксузно, убаво. Ете, тоа е за мене, луѓе, слободата. Во следниот серијал на видеа ќе зборуваме како сите ние да ја постигнеме таа слобода. Веќе имаме многу луѓе кои што ја следат нашата програма, луѓе кои што сите што функционираат ќе постигнат големи глобални резултати, ќе се ослободат, ќе можат барем ова што го зборувавме да го постигнат во животот. А сигурно дека таков еден порелаксиран живот ќе овозможи помалку стрес, подолг живот, поисполнет, поубав живот. Живот за кој што вреди да се живее. Следете не на ова видео, значи на нашиот YouTube канал, Facebook и Instagram и продолжуваме со еден цел серијал вакви видеа. Се гледаме, имајте ми убав ден.